Постојан пораст се бележи на цените за стамбените површини. Според проценителите, оваа цена за продажба на становите не е реална, оти не се следи трендот на инфлацијата, туку цените се пумпаат нереално. Но од друга страна побарувачката за станови е многу голема и токму затоа расте и цената. И се додека има побарувачка, ќе има и тренд на високи цени за да се купи стан. Глигор Ивановски вели дека промена може да се очекува само доколку се намали побарувачката. Цената со години наназад бележи пораст на цена на стамбената површина по метар квадратен и таа не е одраз на реалните пазарни движења, односно реалните пазарни законитости кои укажуваат на тоа дека цената на порастот на цената на стамбената површина треба да го прати порастот на инфлацијата. Ако ние сега со ребалансот на буџетот имаме зацртано да биде цената по метар квадратен, инфлацијата на годишно ниво да биде 3,6%, становите треба да го пратат тој пораст, нека биде 4, 4,5, 5, 6, но ние гледаме дека тој пораст бележи поголема стапка на движење. Проценителите велат дека согласно нивната методологија, проценките на становите се од 850 до 900 евра за метар квадратен, но во реалноста оваа цена е 1200 евра за метар квадратен. Ваквата ситуација на терен се провлекува неколку години наназад. Според мене, оваа цена не ја одразува пазарната, онаа цена што ние како овластени проценители ја применуваме и ја утврдуваме за потребите на банките, за потребите на даночните органи, управа за приходи, извршители, нотари, судови и така натаму. И ние со нашите проценки што се реални и се базирани на издржана методологија за процена на пазарна вредност на недвижен имот, не можеме да дојдеме до 850 до 900 евро од метар квадратен, а во стартот гледаме дека некој продава стан за 1200 евро од метар квадратен. Тоа е таа нелогичност и според мене таа е резултат на монополската положба на инвеститорите на згради. Според Ивановски потребна е стабилизација на цените на стамбените површини со цел да може стан да купат и оние на кои навистина им е потребно.